Пиперки за ајвар за домашниот пазар ќе има доволно, но проблем со намалениот рот годинава може да имаат конзервните фабрики. Црвената пиперка ајварка, која се одгледува во речиси сите производни региони, годинава поради неповолните климатски услови, се проценува дека ќе има за 20% помалку и во однос на количините, но ќе има и намален квалитет. Токму заради намалените приноси и квалитет, земјоделците стравуваат дека ќе земат помалку пари од своето производство. Во Министерството за земјоделство минатата недела се договорија минималните откупни цени под кои не треба да се врши откупот годинава. За прва класа тоа е 40 денари, за мешано прва и втора 30, за втора класа 20 и трета класа 12 денари. Откупувачите и преработувачите се согласија дека ќе се придржуваат до договорените цени во текот на целиот откуп, но во согласност на поборувачката истите имаат тенденција да се зголемуваат, зашто Државниот инспекторат за земјоделство ќе биде постојано на терен и ќе се грижи за да се запази динамиката и откупните цени на црвената пиперка. Земјоделците очекуваат помош од државата и годинава за да се надополни разликата во цена при откуп, бидејќи големиот дел се проценува дека ќе оди во втора класа годинава. Државата, како и обично, има плюс стимул 3 динара по кило и разговаравме нешто за наредната година да на место 3 да биде 5 денари по кило. Е, сега, сето тоа одлучува Министерството за земјоделие дали наредната година ќе биде покачна она 5 дена. А во однос на принос се очекува приносо да биде намален некаде од 15 до 20% од ланскиот. Црвената пиперка ајварка е една од главните суровини за конзервните фабрики, а дел од пиперките одат и за извоз, кој во моментов се плаќа од 50 до 55 денари за килограм. Но колку повеќе пиперки се откупат од домашните преработувачи, толку е поголем бенефитот за државата, од производите со додадена вредност кои тие ги извезуваат.